Околу 13.000 бесплатни оброци изминатите 6 месеци поделило социјалното претпријатие Избор од Струмица. Во време на пандемија секојдневно се подготвуваат бесплатни оброци за семејства во социјален ризик. Сократ Манчев вели дека нивната пекарница се соочува со проблеми како и секоја друга компанија во време на криза, но со помош на донатори успеваат да ги организираат оброците. Прво морам да спомнам дека ова го направивме со силна поддршка на ГИС, кој не поддржуваше во претходните 6 месеци и продолжува да не поддржува и во наредните 3 месеци. Значи, даваме по 70 оброка дневно за претставници на маргинализираните групи. Си има список, по список си доаѓаат и секој ден си го подигаат на лице место оброкот. Значи, и следните 3 месеци Бегел Бекери продолжува со дистрибуција на бесплатна храна, повторно поддржана од ГИС. Во пекарницата на Избор се вклучени лица кои што се соочуваат со проблеми на зависности. Ова е дел од нивната работна терапија. Манчев смета дека социјалното претприемништво е вистински предизвик и не е едноставно да се развива и да се одржува. Како да не, тешко е, но ние свикнавме на тешкото и сега си го играме тешкото без проблем. Тешкото си го играме лесно. Така да, за сите е тешко, не е само за нас. А посебно за нас можеби одредена тежина создава тоа што работиме со специфични целни групи, но успеваме и да се справиме и со нив, успеваме да со методологијата која што имаме развиено веќе да не чувствуваме никаков заостаток, не чувствуваме дека овие лица ќе дадат помал допринос во она што го викаме, нели, остварување на приходи. Сите заедно остваруваме добри приходи, ги менаџираме тие приходи и сите заедно живееме тоа. Социјалното претпријатие Избор има и Центар за професионална рехабилитација на лица со попречености. Преку професионална поддршка од стручен тим, комбинирана со работна терапија, овие лица развиваат вештини за вработување и полесно го наоѓаат своето место на пазарот на трудот.